Изложбата на фоторепортери «Јас сум тука» на авторите Тоше Огњанов и Сребра Ѓорѓиевска отворена и во Битола. Изложбата вклучува 20 лица со посебни потреби од повеќе градови од Македонија на различна возраст, а портретите се придружени и од приказни посветени на нив. Меѓу 20-те портрети се застапени 5 лица кои се дел од Центарот за помош на лица со ментален хендикеп Порака Неготино. Изложбата поттикнува да се зборува гласно за луѓето меѓу нас, кои понекогаш се правиме дека не ги гледаме, ниту сакаме да ги слушнеме. Верувате дека ете имавме ние разговор со 20 мина, од деца до возрастни, ете до згрижени лица, луѓе со различна животна ситуација. Меѓутоа на сите нив тоа е една работа што можам да ја заклучам како една заеднички содржател да речам. На сите нив им смета кога не се доволно почитувани. Дали било од другарите на улица, дали било од институција, дали било во на училиште, неприфатеност. Секој од нив има своја приказна, меѓутоа никој не сака да биде изолиран, никој не сака да биде неважен. И затоа мислам дека пораката на ова е многу јасен проект и сфативме дека токму преку култура, преку уметност можеме во суштина многу поедноставно да допреме до публиката, до децата, пред се до возрастните, затоа што за жал децата предрасудите ги стекнуваат од нас. Тие не се раѓаат со предрасуди, меѓутоа тоа ние како дома разговараме, како се однесуваме на училиште и слично, тие тоа го отсликуваат и го применуваат. Јас сум тука е дел од проектот Децата не се раѓаат со предрасуди, чиј иницијатор е театарот Глада Худик од Худиксвал, Шведска, со поддршка на Шведскиот институт. Ова е проект кој во Шведска од 2014 година дал одлични резултати во борбата против предрасудите, а во Македонија се спроведува од 2020 година. Идејата на целата оваа работа и еве делата кои ќе ги видите е да се покаже дека на сите нас многу малку ни треба. Ни треба малку внимание, малку почит, малку убав збор. Проектов го работевме во време на корона, значи минатата година, сите интервјуа ги снимавме во летен период, може да забележите од самиот колорит доминира зелената, доминира сликањето надвор и нешто што ете, за жал колегата Тоше Огњанов не можеше да биде во Битола вечерва, те секојаш люби да каже дека најсреќен бев кога ќе изнудев насмевка од лицата на нашите херои вечерва. Сите тие беа многу срекни што ете некој ги побарал, некој им се обратил, некој ги прашал што прават во животот, со какви предизвици се соочуваат. Изложбата ја отвори директорката на Центарот за култура Маја Андоновска-Илиевски, а присуствуваше и Министерката за култура Бисера Костадиновска-Стојчевска. Целта на проектот «Децата не се раѓаат со предрасуди» е да се смени стереотипното однесување кон луѓето со попреченост, да се намалат стигмите и да се крене свесноста за интелектуалната попреченост, вели Ануки Истуруа, проект менеджер на «Децата не се раѓаат со предрасуди». Семејствата многу убаво се работува, не беше едноставен целиот процес, меѓутоа, мислам дека финално сите беа многу срекни со тоа што го видоа како дела, се трудевме да ја организираме изложбата во сите тие градови од каде што каде ги посетивме сите овие наши херои, пак ќе кажам. И особено, еве, можам да нагласам кога бевме во Неготино пред неколку месеци, затоа што во самава изложба се вклучени 5 мина лица кои што живеат во згрижувачка куќа во Порака Неготино. Тие беа пресрекни што им се случува една ваква работа, пресрекни да се видат на голема фотографија и за нас на некој начин тоа се велиме. И до еден човек, до едно дете да допреме, ќе биде успех. На настанот беше промовирана и книгата «Јас сум тука», во која се сместени сите приказни на луѓето учесници на изложбата, како и македонскиот превод на «Не престанувајте да се гушкате» од Оса Емрот, книга со цитати на актерите од театарот Глада Худик од Шведска. Основач на проектот е театарскиот режисер, продуцент, сценарист Пер Јохансон. Во Центарот за култура беше прикажан и документарниот филм «Модна ревија». Кој што во суштина е документарен филм, кој, ако верувате, јас кога прв пат го гледав и не знаев многу за филмот, мислев дека е игран филм со сценарио и нели, со сите нишани. Меѓутоа,
Јохансон успева актерите од овој театар, на актерите од овој театар да им организира модна ревија во Њујорк, нешто што им било желба и што никогаш не верувале дека може да им се оствари. Филмот е токму тоа, сака да покаже колку треба да се бориме за работите што ги сакаме и колку од друга страна треба некојаш да се потрудиме да помогнеме и дека заедно можеме повеќе. Изложбата «Јас сум тука» беше првпат представена пред јавноста во ноември во кинотеката на Македонија.